центарот на кошарката во Македонија. Го очекуваме почетокот на вториот надпревар на македонската кошаркарска репрезентација на турнирот Охрид 2005. Противник на македонската репрезентација е силната селекција на Босна и Херцеговина, која се подготвува за настап на престојното европско кошаркарско првенство во Србија и Црнагора. Го очекуваме самиот почеток на надпреварот. Македонската кошаркарска репрезентација вечерва има промени во составот. Ги нема Маријан Ѓуров и Горан Самарџиев. На нивно место во составот се повратникот Мирза Куртовиќ, кој најверојатно ја залечи ситната повреда на мускулот, и младиот Дарко Соколов. Првата петорка на македонската репрезентација е Врбица Стефанов, Мирза Куртовиќ, Перо Антич, Перо Блажевски и Тони Симич, а првите петмина за босанската репрезентација се Мрши Чичковачевиќ на бековските позиции, Кукич на крилната позиција и под кошот Овчина и Телетовиќ. Суди на денешниот надпревар се Југослав Диковски, Петар Денковски и Маријан Мицевски, а делегат на вечерашниот надпревар е фиба инструкторот Ѓорѓи Пиперков. Првиот напад на дуелот за босанско-херцеговската репрезентација го предводи Мршич, стар познаник на македонскиот баскет, еден од најискусните поединци во репрезентацијата на Босна и Херцеговина. Промашување и прв напад за македонската репрезентација го предводи очекувано Врбица Стефанов, крај него е Дамир Мишич. Овие двајца кошаркари следната сезона ќе водат силни дуели, бидејќи, како што знаете, нашиот капитен летово потпиша договор со турскиот лигаш Улкер од Истанбул, а Дамир Мршич веќе долги години настапува во Фенербахче. Еве и првата лична грешка во македонската репрезентација. Ќе му биде забележана на Перо Антич. Овчина, Елетович, Мршич. Овчина, кошаркар на Кел, кој настапува во германското првенство. Првите поени на мечот ги постигнува капитенот на репрезентацијата на Босна и Херцеговина, Јасмин Хукич, кој настапува во тимот на Урал. Инаку вчера беше еден од најефикасните кошаркари во надпреварот помеѓу Босна и Херцеговина и селекцијата составена од кошаркари од американските коледжи или атлети во акција. Врбица Стефанов, прв обид на Стефанов за три поени, за малку непрецизен скок на Тукич и нов напад за Босна и Херцеговина преку Дамир Мршич. Двете екипи во овие моменти играат одбрана човек на човек. Чекори од Овчина, одлична одлука на судијата Југослав Диковски. Исправна одлука, имаше чекори од центарот на Босна и Херцеговина. Овчина вчера постигна 10 поени, на како што реков настапува во германското кошаркарско првенство во тимот на Келн. Стефанов, селектор на репрезентацијата на Босна и Херцеговина е Менсур Байрамович, а селектор на нашата кошаркарска репрезентација, како што знаете, Јордан Чедавитков. Македонската репрезентација со овој силен кошаркарски турнир ги започна пријателските надпревари пред силниот квалификацијски циклус во септември, во кој ќе се сретнеме со репрезентациите на Луксембург, Финска и Грузија, нашиот единствен противкандидат за првото место во групата, кој води во бараш надпреварите за пат во Европската дивизија. 8 минути 22 секунди до крајот. 2:0 за репрезентацијата на Босна и Херцеговина со единствените поени на Јасмин Хукич. Уште едно промашување за тројка на Перо Антич. Мршич, Ковачевиќ, Мршич за три поени, погодува Мршич. Најискусниот поединец во босанската репрезентација, 5:0. Располага со одличен удар од далечина. Инаку салата Билјани Мизбори во Охрид за македонската кошаркарска репрезентација не е, да речеме, добар полигон за надпревар, бидејќи во 2003-та двете квалификацијски средби кои одлучуваа за патникот на Европскиот шампионат, македонската репрезентација ги загуби на овој паркет од репрезентациите на Германија и на Хрватска. Значи, вчерашната победа над Бугарија е првата победа на Македонија на овој паркет. Еве ги првите поени за Мирза Куртовиќ, кој денеска дебитира на турнирот во Охрид. Како што знаете, поради ситна повреда на мускулот, тој го прескокна вчерашниот надпревар. Лична грешка на Телетовиќ во напад. Но во разговорите со докторот на нашата селекција Тевчев и со селектор Давидков, Мирза Куртовиќ е наполно подготвен за надпреварот и очекуваме негов полн допринос вечерва.
во овој тежок надпревар со силната селекција на Босна и Херцеговина, кој уште еднаш ќе повторам, се подготвува за престојниот европски шампионат во Србија и Црнагора. Стефанов, Тони Симич за три поени, прв обид на нашиот центар, кој, како што знаете, има одличен удар од далечина. Изворедна асистенција на Стефанов, не успеа да реализира Перуантич, иако имаше ситен прекршок над него од Овчина, така не мислат судите Денковски, Диковски, Мицевски, Кукич со Вудио со Блажевски, Овчина со Перуантич, одличен во одбрана Тони Симичи, напад на Македонија преку Куртович, пробив на Куртович, оди до крај и поени на Куртович, четврти поен веќе за него, што станува најефикасниот кошаркар во првите 3,5 минути од средбата. 5:4, минимално предност за Босна и Херцеговина. Ковачевич, Мршич, блок од Овчина. Добро презема Перуантич, но сепак Овчина успеа да постигне поени, први поени за центарот на Босна и Херцеговина. Стефанов, Симич, Стефанов повторно. Лична грешка и за Телетович. Прв прекршок и за него вечерва направен над нашиот капитен Врбица Стефанов. Инаку токму тој заради него е смената програмата на турнирот Охрид 2005. Овој надпревар требаше да се одигра утре, но поради тоа што Врбица Стефанов има лекарски прегреди во Истанбул, тој вечерва веднаш по надпреварот заминува за Турција, па организаторот се погрижува дерби на турнирот да се одигра вечерва, а македонската репрезентација да настапи во полн состав. Овчина, четврти поен веќе за него, 9:4 за Босна и Херцеговина. И вчера, како што знаете, во надпреварот со бугарската репрезентација, Македонија лошо започна на стартот, но подоцна ги консолидира своите редови и успеа да ја совлада бугарската репрезентација со 90:86. Инаку и Бугарија се подготвува за настап на престојното европско првенство. Да го забележиме и прекршокот на капитенот на Босна и Херцеговина Јасмин Кукич, направен над нашиот искусен крилен кошаркар Перо Блажевски, кој минатата сезона настапуваше во Хелиос, а за годинава се уште Перо Блажевски не знае кај ќе продолжи својата професионална кошаркарска кариера. Негова идеја тој повторно да игра во некој клуб во странство. Први слободни фрлања на вечерашниот надпревар. Погодува Блажевски. Вчера не успеа да се запише во листата на стрелците. Дивен дали ќе биде прецени во второто слободно фрлање. Блажевски. Погодува. Второ слободно фрлање за Блажевски, втор поен за него, намалување на предноста на 9:6 за Босна и Херцеговина, Мршич. Аут. Синиша Ковачевич, кошаркар на Босна, еден од ретките кој настапува во домашното првенство, тој и кошаркарот Ведран Принц, број 8, кој се уште не на паркетот, настапуваат само во првенството на Босна и Херцеговина. Сите останати кошаркари во плави дресови настапуваат во странство. Куртович, одличен пробив на Куртович, убаво положување на Миризов Куртович, шести поен за него и повторно намалување предност на 9:8. Изворен потек на Синиша Ковачевич, на второ ручго изворедно го финтираше нашиот центар Тодор Гечевски, кој влезе на местото на Тони Симич и го постигна својот прв поен Ковачевич. Лична грешка од Дамир Мршич. Вчера Мршич постигна 6 поени, но настапи само 10-тина минути на тој надпревар против селекцијата на атлети во акција. Стефанов повторно во дуел со Мршич. Блажевски, поминува Блажевски, изворедно Блажевски, четврти поени за Перо Блажевски. Атрактивни потези на двете страни на почетокот на овој дерби надпревар на турнирот Охрид 2005. Инаку организатор на турнирот е нашата кошаркарска федерација, која ги прави сите напори македонската селекција наполно подготвена да го дочека септемврискиот квалификациски циклус. Погодува Врбица Стефанов, први поени за капитенот на македонската репрезентација, кој вчера
постигна 19 поени, а највредни беа они во самиот финиш, со кој беше осигурана победата. Нема поени за Гечевски, лична грешка за Овчина. Втор прекршок за него на линијата за слободни фрлања за прв пат вечерва Тодор Гечевски. Вчера постигна 9 поени, уште еднаш прекршокот на Овчина над Гечевски. И еве го првиот тајм-аут на вечерашниот надпревар, го побара селекторот на Босна и Херцеговина Менсур Байрамович. Инаку покрај него во стручниот штаб на Босна и Херцеговина и тренерот Аднан Ходжич. Него уште еднаш на еден од најубавите поени до сега постигнати вечерашниот надпревар. Инаку во составот на Македонија се и покрај 5 минута кој настапија до сега и резерва и шестиот кошаркар Тодор Гечевски, уште и Ристе Стефанов, Александар Димитровски, Ѓорги Чековски, Дарко Соколов и Предрак Самарджиски во составот на Босна и Херцеговина. Се и плеймейкерот на Хемофром Саша Василевич, потоа кошаркарот на Полонија Самир Лерич, кој сега е без ангажман, бидејќи му заврши договорот со полскиот прволигаш Ведран Принс е тука. Црномурестиот Хенри Домеркат, кој е новиот кошаркар на ФС Пилсен, потоа Бариша Красич од Панионис. Секогаш, кога имаме потреба, од партнерот очекуваме поддршка. Сакам Скопско. Левич од полскиот Проком и Кенан Байрамович од тимот на Азовмаш. Најефикасен по првите 6 минути за сега со 6 поени Мирза Куртовиќ во македонската репрезентација, а кај селекцијата на Босна и Херцеговина најмногу поени 4 постигна Елвир Овчина. Заврши предвидениот одмор. Капитенот на Босна и Херцеговина Јасмин Хукич настапува во тимот на Урал, инаку настапуваше и за Унион Олимпија и за тимот на Цибона. За прв пат на линијата за слободни фрлања и Тодор Гечевски погодува во првиот обид. Прв поен за Гечевски, 13-ти за македонската репрезентација, која го презема водството, сега водиме со 13-11. Погодува и во вториот обид Гечевски, 2 поена за Гечевски, предност за Македонија од 14-11. За сега без измени во селекцијата на Босна и Херцеговина, кајна само на местото на Тони Симиџво, играе Тодор Гечевски, погодува за 3 поени Мирза Телетович, кошаркар на белгискиот Остенде, вторат тројка за Босна и Херцеговина, а први поени се тоа за Мирза Телетович. Вчера постигна 16 поени против атлетите во акција Стефанов. Изворедно пронајде Гечевски, положување на Гечевски, четврти поен и повторно предност за Македонија, 16-14. Мршич, Кукич, лошо сменија Перо Антич и Перо Блажевски. Изворедно го забележа тоа плеймейкерот на Босна и Херцеговина Мршич, го проигра Телетович, кој пред да постигне поен беше фаулиран од Перо Блажевски. За прв пат на линијата за слободни фрлања и Мирза Телетович. Погодува Телетович, четврти поен. Прв од линијата за слободни фрлања. Промашување во вториот обид. Стефанов. Одлична асистенција на Врбица Стефанов за шести поен на Тодор Гечевски. За сега све забележува нашиот капитен. Одлично ја разигрува комплетната петорка на нашата селекција. Мршич, Кукич. Нема поени за Кукич, скок на Гечевски и со прекршок е запрен Врвица Стефано, прекршок за Мирза Телетович. Ова е прв прекршок, а веќе втор прекршок за
најкрилниот кошаркар на Босна и Херцеговина Телетович. На линијата слободни фрлања за прв пат вечерва и нашиот капитен Врбица Стефанов, кој вчера имаше 7 поени од 8 оведи од оваа позиција. За сега постигна само 2 поени, веќе третиот на Стефанов. Ево и вториот од линијата за слободни фрлања, четврти за нашиот капитен, уште еднаш ќе повторам. Ја напушти италијанската лига и сега повторно се враќа во Турција, значи од Монтепаски премина во тимот на Улкер, тргна по стапките на својот тренер Атаман. Не се разбраа добро Перантич и Врбица Стефанов. Останува нападот за Босна и Херцеговина, се подготвува и првата измена во селекцијата на Менсур Байрамович. На местото на Овчина во игре највисокиот кошаркар на средата Александар Радојевич, висок дури 221 сантиметар. Мршич. Ево и Красич влезе на местото на Фукич. Ковачевич, Мршич без одбрана, погодува 2 од 2 за сега за тројка Мршич. Намалена предност на македонската селекција на 20-18 на минута и 55 секунди до крајот на средбата. Гечевски. Повторно на линијата за слободни фрлања Тодор Гечевски. Личната грешка ќе му биде запишана на Александар Радојевич, кошаркар на Проком. Инаку кошаркар кој има и NBA искуство. Прво промашување на Гечевски од оваа позиција во третиот обид. Останува на 6 поени. Погодува 7 поен за Гечевски. За сега 4-3 од оваа позиција. Се подготвува да влезе во игра и Хенри Домеркан, новиот кошаркар на ФС Пилсен, кој прими државјанство на Босна и Херцеговина и се очекува на престојното европско првенство да биде големо засилување за оваа репрезентација. Лична грешка на Гечевски, прв прекршок за нашиот центар, а во игра и Ѓорги Чековски на местото на Перо Антич. Значи петорката на македонската селекција во овие моменти на бековските позиции Стефанов, Врбица и Мирза Куртовиќ. На крилната позиција е Перо Блажевски, а под коша се Чековски и Гечевски. Добро се познаваат овие двајца кошаркари, настапуваат заедно во тимот на Ферш Петработнички, а први поени беа тоа на Бариша Красич, кошаркар на Панионис. Еве и поддршката од трибините во салата Билјанин Извори во Охрид. 21-20, водство за Македонија на 70 секунди до крајот на првата четвртина. Промашува Гечевски за 3 поени. Мршич, Красич, Телетович, Домеркан. Прв контакт на Домеркан со топката вечерва. Нема погодување, но највисок под кошот очекувано Александар Радојевич, кој не се знајде најдобро на оваа позиција. Перо Блажевски, нема поени за Перо Блажевски. Изморено краде Ѓорги Чековски, но не успеа докрај да заврши оваа своја акција. Награден за оваа борбеност и од 1500-ната публика во салата Билјанин Извори во Охрид. Мршич, уште 41 секунда до крајот на првата четвртина, предност на Македонија 21-20. Домеркан, повторно Мршич, уиграна варијанта на репрезентацијата на Босна и Херцеговина, добро помогна Гечевски. Телетович не погодува, Куртовиќ. Јас. Се обиде атрактивно да го проигра Чековски, но Домеркан сепак играше со нога. Последниот напад, значи во првата четвртина ќе го има македонската кошаркарска репрезентација, а тоа е тајм-аут за нашиот селектор Јорданчо Давидков.
на 18 секунди до крајот, значи 21-20 за македонската репрезентација. Најефикасен на средбата со 7 поени Тодор Гечевски. Еве уште еднаш играта со нога на Хенри Домеркан. Јорданчо Давидков ги дава советите како да се одиграат овие 18 секунди и да се постигне поен, па со предност од 3 или од 4 поени да се замине на полувремето. И уште еднаш поените на Бариша Красич, иако од моје мислење имаше тука и чекори од Красич, тоа не го забележа судиската тројка Диковски, Мицевски и Денковски. Заврши одморот за двете петорки. Остануваат уште 18 секунди до крајот на првите 10 минути. Македонската кошаркаска репрезентација вечера се уште не постигнала тројка, а три веќе постигна Босна и Херцеговина, две Дамир Мршич, една Мирза Телетович. Еве зонска одбрана, значи овие 18 секунди ќе игра Босна и Херцеговина. Куртович, Блажевски, тоа беше изнедувањето на Менсур Барамович, бидејќи најверојатно Давидков ги подготвуваше нашите кошаркари за игра човек на човек, но погодува нашиот капитен Врбица Стефанов и првите 10 минути завршуваат со 23-20 предност на македонската кошаркарска репрезентација со шестиот поен на нашиот капитен Врбица Стефанов. Во првите 10 минути, значи, поените ги постигна Врбица Стефанов 6 постигна Мирза Куртович, 7 Тодор Гечевски, 4 Перо Блажевски, а во репрезентацијата на Босна и Херцеговина 4 поени стигна Елви Ровчина, 4 Мирза Телетович, 2 поени постигна Ковашевич и Красич и Хукича, 6 поени постигна Дамир Мршич. Инаку, второто коло на турнирот Охрид 2005 започна со дуел помеѓу Бугарија и селекцијата на Athletes in Action. Победија Бугарите со 108-98. Најефикасен на средбата со извонредни 41% поен беше Димитар Ангелов во репрезентацијата на Бугарија. А 11 поени постигна Бојко Младенов, 16 Борис Јорданов, а во селекцијата на Атлети во акција најефикасен со 29 поени беше Морис Тим. Инаку на трибините во салата Билјанин извори во Охрид, многу познати лица од светот на кошарката. Тука ше легендарните тренери Лазо Лечич, Теруле Андоновски, тука и тренерот на Вардар осигурување на нашиот вице шампион Маријан Лазовски, кој е воедно и коселектор на македонската кошаркарска репрезентација до 20 години. Тука и комплетната фамилија на нашиот најмлад кошаркар Предрак Самарджиски. Тој ще еднаш ќе повторам, еден од сигурно најголемите таленти во моментов во Европа на својата возраст. Еве и првата тројка за македонската репрезентација. На стартот на втората четвртина постигна Ѓорѓи Чековски за предност на Македонија 26-20. И на куп во петорката на Македонија се за прв пат вечерва и Александар Димитровски, значи на местото на Мирза Куртович. Тука се уште и Гечевски, и Блажевски, и Врбица Стефанов, а петмината во плави дресови, во сини дресови се Мршич, Красич, за прв пат Кенан Байрамович, потоа Домеркан и Александар Радоевич. Капитенот на Босна до оваа сезона, за прв пат на линијата за слободни фрлања, погодува Кенан Байрамович, кој летово ги смени клубските бои, замина во тимот на Асовмаш, погодува е вториот обид, 2-2 од линијата за слободни фрлања, намалување на предноста на 26-22 за Македонија. Стефанов расположен за игра, нашиот капитен. Одлично проигрување на центрите Гечевски, Чековски и со тоше ги завршува со својот 9-ти поен. Знае публиката во Охрид да ги награди овие изворени додавање на македонските кошаркари. Домеркант не погодува, скок на Радивојович.
топката завршила во аут, останува репрезентацијата на Босна и Херцеговина во напад. А вчера на отварањето турнирот Босна и Херцеговина се убедливо 115-105 ја совлада селекцијата на атлети во акција. Еве го и четвртиот поен на Кенан Берамович, кој вчера постигна 14 поени во дуелот со селекцијата на кошаркарите од Соединетите Американски држави, Блажевски, Чековски, не се одлучи да бие за 3 поени, Димитровски, уште 8 секунди до крајот на овој напад на Македонија, погодува Блажевски, по изворедната финта, 7 поени за Блажевски, втора тројка за Македонија, прва за искусниот крилен кошаркар на нашата селекција. 31-24, најголема предност на вечерашниот надпревар, 7 поени за нашата селекција, врши Домеркан. Крај него е Димитровски, одлично во одбрана, комплетниот погон на Македонија, Димитровски имаше добра помош од Чековски. Димитровски, Чековски, далеко е побрз од Радоевич, Димитровски за прв. Поен, еве прва тројка и за Димитровски. Десет поени, значи за прв пат двоцифрена предност на македонската репрезентација. Вчера популарнатиот мачка постигна 3 тројки од 5 обиди. Еве уште една тројка на Димитровски. Трета за Македонија вечерва, Домеркан, Кенан Байрамович, со нога игра Ѓорги Чековски. Добро се најде, се снајде Станко во оваа ситуација. Нови 24 секунди за нападот на Босна и Херцеговина. Мршич. Красич, Мршич. Байрамович. Красич за 3 поени, нема тројка, но доминира со својата височина Александар Радоевич, но не погодува Кенан Байрамович. 6 поен за него, една од неговите специјалности е токму овој офанзивен скок. 34-26. Мината сезона беше далеку најдобриот кошаркар на тимот на Босна заедно со Ненад Марковиќ. Важат овие поени за Гечевски, покажува судијата Југослав Диковски, че има и дополнително слободно фрлање по втората лична грешка на Александар Радоевич. Еве јас го за прв пат и Предрак Самарджиски вечера на треварот на местото на Ѓорги Чековски. Ова ќе биде пети пат Гечевски да застане на линијата за слободни фрлања. За сега 3 поени од оваа позиција. Погодува 12 поени за Гечевски, ако според моје мислење неговите поени не треба да важат, бидејќи сепак личната грешка беше направена кога Гечевски не беше направил скок. Радоевич, атрактивно додавање до Меркат. Лична грешка и од Предрак Замарџиски, иако тука можеше да бидат досудени 3 секунди. Прв прекршок за нашиот највисок кошаркар, 215 сантиметри висок Предрак Самарџиски, а како што знаете, дека трета сезона настапува во тимот на Партизан од Белград, погодува Радоевич, прв поен и за него. И прв, ево го и вториот од линијата за слободни фрлања. Вчера Радивојевич постигна само 3 поени, Радоевич, Самарџиски, Гечевски, Стефанов. Бара блок од Самарџиски, добива нашиот капитен изворедно. Мина меѓу двајца кошаркари, уште по убави поени за Врбица Стефанов. Откако атрактивно мина меѓу Мршич и Радоевич, Байрамович. Не се во роднинска врска со селекторот Менсур Байрамович, Домеркат, но рампа на Гечевски. Александар Димитровски не успеа да стигне до топката. Еве измена и на плеймейкерската позиција во тимот на Босна и Херцеговина. На местото на Дамир Мршич во игра е за прв пат Саша Василевич, кошаркар на Хемофарм.
шампионот на Јадранската кошаркарска лига. Лична грешка за Гечевски, ова е втор прекршок за Гечевски вечерва. Ева измена во нашата селекција, на место на Перо Блажевски, во игра Мирза Куртович. Давид Ковќе забар за играта, со три бека сега во овие моменти нашата селекција на паркетот. Тоа се Врвица Стефанов, Мирза Куртович и Александар Димитровски и двајцата центри Гечевски и Самарджиски. На линијата за слободни фрлања, по трет пат, Кенан Байрамович, шест поени постигна до сега со 100% сигурност од оваа позиција. Ево и седмиот поен за Байрамович, трет од линијата за слободни фрлања. На 6 минути 12 секунди до крајот на првото полувреме, предност на Македонија 39:29, сега намалување 39:30, осми поен за Байрамович, четврти од пенал линијата, Самарджиски, Гечевски, одлично мина крај Байрамович, но не успеа да постигне поени Василевич, одличен кошаркар на плеймейкерската позиција. Байрамович, атрактивни поени за Байрамович, 10 поени, најефикасен далеку во тимот на Босна и Херцеговина, намалување предност на 39:32, ево уште еднаш забивањето на Байрамович, откако мина крај Гечевски, но и нашиот капитен е расположен за игра, нема одбрана за него, за сега Босна и Херцеговина, прерано скокна тука Александар Димитровски, но лична грешка нова. Дали е тоа повторно за Предрак Самарджиски, веќе втор прекршок. Еве нова измена во нашата селекција, на место на Гечевски во игра повторно се враќа Ѓорги Чековски. Досега стрелец на три поени, само на тројка. А на линијата слободни фрлања за прв пат Кенрик Домеркан, кошаркар на ЕФС Пилсен, висок 194 см, погодува од првото слободно фрлање Домеркан. Погодува и вториот обид, два поени. Повторно 7 поени предназна македонската кошаркарска репрезентација на половина од втората четвртина сме. Димитровски, добар ролинг на Димитровски, но дали имаше игра од Байрамович последен овде во овој напад, но така не мислат нашите судии. И продолжува над преварот со напад на Босна и Херцеговина, Радоевич. Крај него е Самарджиски, Байрамович. Чековски помага. Повторно во напад за Босна и Херцеговина. Иако мислам дека последен со топка играше некој кошаркар на Босна и Херцеговина, тоа беше Кенан Байрамович, Василевич, Красич. Во дуел со Куртович, чекори од Красич. Одлично забележа Маријан Мицевски. Дека имаше неправилно движење од Бариша Красич. Кошаркар на грчкиот Панионис. Давид Комбарадас игра акција 0. Димитровски, тешка позиција, Димитровски не погодува. Василевич, добро мина кај Димитровски, но тактички прекршок на нашиот бек. Да се неутрализира предноста во нападот на Босна и Херцеговина. Еве го и тајмаутот за втор за Менсур Байрамович во првото полувреме. Нашите кошаркери веќе влегоа во бонус, значи секој следен прекршок ќе биде казнет со од линијата за слободни фрлања. А по 15 на минути игра, најефикасен на теренот со 12 поени е Тодор Гечевски, 10 постигна нашиот капитен Врвица Стефанов, 10 има и Кенан Байрамович, крилниот центар на Босна и Херцеговина. Но шеднаш кај изворедното додавање меѓу Чековски и Гечевски. Секогаш, кога имаме потреба од партнерот, очекуваме поддршка. Сакам Скопско.
во кадар Маријан Лазовски, тренерот на Вардар осигурување и Котевски, председателот на Вардар. А тука е и докторот Здравко Драчанец, исто така, значи дел од Вардар осигурување, од нашиот вице-шампион. Продолжува надпреварот со слободни фрлања за Саша Василевич. Вечерва за сега без поени е плеймейкерот на Босна и Херцеговина. Вчера против американските кошаркари од коледжот постигна 10 поени кошаркарот на Хемофарм. Василевич погодува по првиот обид од пенал линијата. 35 поен за Босна и Херцеговина. Еве го и 36-тиот. Зонски пресинг, но лесно го решава ова нашиот капитен Врвица Стефанов со долго додавање кон Димитровски, а сега во одбрана Босна и Херцеговина ќе продолжи да игра зона. Лична грешка од Бариса Красич на Ѓорѓи Чековски по изморедното додавање на Стефанов. Има лична грешка, значи за Красич. Ова е прв прекршок за Бариша Красич, а на линијата за слободни фрлања за прв пат и Ѓорѓи Чековски вечерва. Промашува Чековски. Вчера против Бугарија Чековски имаше, не успеа да забележи поени од оваа позиција. Четврти поен за Чековски. Прв од линијата за слободни фрлања, Домајкан, Василевич. Повторно Домајкан. Презема нашите кошаркари. Домајкан се обиде да бие преку Чековски, не успеа да постигне тројка. Значи, дали секој напад ќе менаат од браната кошаркарите на Босна и Херцеговина? Сега применуваат игра човек на човек. Дали тоа е идејата на нивниот селектор Менсур Байрамович, да се промени темпото на нашите кошаркари, кои за сега одлично ја пробиваат одбраната на Босна и Херцеговина. Се подготвува Јура да се враши нашиот најефикасен кошаркар и воопшто најефикасниот на средбата Тодор Гечевски. Тенот Байрамович, нема поени за Байрамович, потреден се како играш Александар Адрвич. На местото на Предрак Самарджиски. Во игра се враќа Тодор Гечевски, награден со аплаузи. Самарджиски. Уште 3 минути и 13 секунди до крајот на првото полувреме. Предност на Македонија 42-36, а Босна и Херцеговина подготвува двојна измена. За прв пат се подготвува Самир Лерич, а на теренот се очекува да се врати Мирза Телетович. Гечевски во дуел со Байрамович, Куртович. Одлично проигран Чековски. Не успеа да постигне поени Чековски, Куртович за 3. Погодува Куртович. 9-ти поен за Куртович, прва тројка за него, четврта за македонската кошаркарска репрезентација. Очекуваме одлично да функционира токму овој тандем на нашата селекција на бековската позиција, Врвица Стефанов, Мирко Куртович, кои 3 сезони цели заедно имаат настапувано во првата македонска кошаркарска лига. Ево го и Тони Симич се подготвува да се врати во игра, а дури тројна измена Менсур Байрамович во игра ќе бидат Кукич, потоа Телетович и за прв пат Лерич, на местото на Кенан Байрамович, Бариша Красич, а третиот ќе биде Александар Адојевич, доколку успее да ги погоди слободните фрлања, за сега 100% сигурност од оваа позиција, продолжува. 3 од 3 до сега Радоевич, 37 поен за Босна и Херцеговина. Нема поени, значи нема измена, Лерич останува, но сепак Радоевич направи лична грешка за да биде извршена измената. Ова е втор прекршок за Радоевич. А на паркетот за прв пат Самир Лерич, кошаркар на Полонија до оваа година, сега без ангажман, висок 207 сантиметри. Гечевски продолжува зонскиот пресинг на Босна и Херцеговина. А сега и зона 2-3
во одбраната. Босна и Херцеговина, Чековски до Куртович. Тројка нова на Куртович, 12 поен се изравнува по бројот на поени со Тодор Гечевски, пета тројка за македонската репрезентација. 48 спрема 37, 11 поени предност на 2 минути пред крајот на првото полувреме. Домерка, лична грешка за Александар Димитровски, втор прекршок за Димитровски на линијата за слободни фрлања Хенри Домеркан. Два поени постигна досега и сите од оваа позиција. Еве го и третиот поерзат за американецот со босанско-херцеговски пасаж Домеркан. Погодува и во четвртиот обид од пенал линијата. Продолжува зонскиот пресинг на Босна и Херцеговина. Симич, Стефанов, Куртович, Димитровски, се уште Давидков со три бека. Нема поени за Симич, нема поени од Ио за Чековски, Василевич, Кукич, Клерич. Одличен во одбрана Чековски. Стефанов брзо на половината на Босна и Херцеговина. Димитровски сепак го смирува нападот на нашата репрезентација. Чековски, Куртович. Дали ќе има 3-3? Нема, промашува Мирза Куртович. Скок на Лерич. Против напад на Босна и Херцеговина и нема поени за Хенри Домерка. Прекршок од Ѓорги Чековски. Втора лична грешка за нашиот крилен центар. А, по пети пат на линијата за слободни фрлања Хенри Домеркан. Еве го уште еднаш. Грубиот прекршок на Ѓорги Чековски. Шесети 2 секунди до крајот на првото полувреме. Еве го првото промашување за Домеркан од линијата за слободни фрлања. Останува на 4 поени. Еве го уште едно промашување. 48 спрема 39, последните 60 секунди од првото полувреме, Куртович водил со Домеркан. Инаку во моментов Мирза Куртович е без ангажман, откако го раскина договорот со грскиот Јоникос. А сега се поврзува со трансфер во Лукоил Академик, погодува Александар Димитровски, втора тројка од сигурно од 8 метри. 51 спрема 32, највисока предност за македонската кошаркарска репрезентација, 12 поени, Василевич. Дали ќе врати Василевич, сепак не се одлучи да бие за тројка, но тоа го чини Кукич. Погодува капитенот на Босна и Херцеговина, пета тројка, прва тројка за него, четврта за Босна и Херцеговина, пети поен за Кукич. Уште 12 секунди до крајот на првото полувреме, минува лесно Стефанов. Лична грешка од Василевич. Спортски му се извинува Василевич на нашиот капитен. Босна и Херцеговина се уште не е влезена во бонус, значи уште 8 секунди до крајот. Стефанов повторно поминува крај двојца кошаркари на Босна и Херцеговина. Дури 7 асистенци има до сега Врбица Стефанов, а на линијата за слободни фрлања Ѓорги Чековски. За сега еднаш прецизно од оваа позиција од два обида. 4 поени до сега има постигнато Чековски. Уште 3 секунди и 38 стотинг до крајот на првото полувреме. Нема поени за Чековски. 3-1 од пенал линијата. Нема и вториот обид. Симич се бореше за топка, не успеа. Истекува, значи, првите 20 минути од дербито на турнирот Охрид 2005 со водство на Македонија од 51 спрема 42 во оваа четвртина, 28 спрема 22 за Македонија. Најефикасен на средбата со 12 поени Куртович и Гечевски, во Босна и Херцеговина најефикасен со 10 поени Кенан Байрамович.
По паузата од 10 минути повторно ќе се вратиме со преносот од салата Билјанин избори во Охрид и од дербито на второто коло помеѓу селекциите на Македонија и Босна и Херцеговина. Unforgettable. That's what you are. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too. Suck 'em, Skopska. Го очекуваме почетокот на второто полувреме од дербито на турнирот Охрид 2005 помеѓу Македонија и селекцијата на Босна и Херцеговина. По првите 20 минути одлично издание на нашата селекција и водство од 51-42. Ева и статистиката од првите 20 минути имаме 6 тројки од 14 обиди, 12 за 2 поени од 19 обиди или 63% и од пенал линијата 9 од 13 обиди или 69%, 10 лични грешки направивме во првите 20 минути, 11 скока, 2 офанзивни и 9 дефанзивни, 47 асистенции, 1 блокада, имаме 2 изгубени топки, 1 освоена. А кошаркарите на Босна и Херцеговина во првите 20 минути постигнаа 6 тројки од 9 обиди, што е изморен процент, дури 67, но лошим е процентот од линија од за 2 поени, само 29 или 5 успешни од 17 обиди. Еве го во предмалку во кадар беше и председателот на македонската кошаркарска федерација господинот Данијел Димевски, а од 14 поени од 17 обиди од за 1 поен. 8 скока, 4 асистенции, без блокади, има 4 изгубени топки во првиот дел. Репрезентативците на Босна и Херцеговина, кој најпрецизен за сега на средбата со 12 поени е Мирза Куртович, колку што има и Тодор Гечевски. Првиот напад во вторите 20 минути за селекцијата на Босна и Херцеговина, кој настапува со Овчина, Кенан Байрамович, Кукич, Мршич и Саша Василевич. Од луката на Менсур Байрамович да се забрзе играта со два плеймейкера, не погодува Саша Василевич, одлично, добар скок на Александар Димитровски, значи за прв пат вечерва без нашиот капитен, сега на плеймейкерската позиција сигурно ќе биде Мирза Куртович, тука е Димитровски, Чековски, Симич и Петеро Блажевски. Вторите 20 минути ќе ги одиграме без нашиот млад крилен центар Перо Антич, кој се пожали на истегнување на рамото, па селекторот Јордан Шедавитков одлучи да го поштеди во овие 20 минути. Кукич за 3 поени, погодува Кукич. Втора тројка за Кукич, 8 поен. Значи, првите поени во второто полувреме за репрезентацијата на Босна и Херцеговина ги постигна капитенот Јасмин Кукич. Намалување предноста на 51-45. Симич во дуел Овчина. Чековски, крај него е Кенан Байрамович, лични кошаркари по конституција, двајцата борбени. Нема поени за Саша Василевич, тоа ќе биде втора лична грешка за... Сепак, личната грешка ќе му е запишана на Тони Симич, а нека, што јас мислев, на Мирза Куртович, Мршич. Блок од Овчина, проваѓа Мршич. Сепак не се одлучи да бие Василевич, Байрамович. Мршич од противната страна, нема поени за Мршич. Димитровски најснаодлив, Блажевски го смирува нападот нашиот најискусен кошаркар. Куртович. Блажевски изморено проигран. Чековски, 6-ти поен за Чековски, значи првите поени во вториот дел за нашата репрезентација ги постигнува Ѓорѓи Чековски. Байрамович, лична грешка за Чековски. Трет прекршок, значи сигурно ќе очекуваме и реакција од нашиот селектор Родан Шодавитков, дали ќе се одлучи да го заштити нашиот крилен центар.
Байрамович на линијата за слободни фрлања во првиот дел 4 од 4, а инаку стрелец на 10 поени, најефикасниот во репрезентацијата на Босна и Херцеговина, продолжува неговата серија од линијата за слободни фрлања. Успешен 12-ти поен за Байрамович, 6-ти од линијата за слободни фрлања, се израмни по бројот на поени со Кечевски и Куртович. Куртович, Крајнего Василјевич, Димитровски во дуел со Мршич, Симич и Овчина. Интересни дуели гледаме вечерва во салата Билјанин Извори во Охрид. Уште еднаш ќе повторам, овој е вториот надпревар во второто коло на турнирот Охрид 2005. Во првиот дуел тешко, Бугарија беше подобра од атлети во акција, селекција на кошаркари од колечите од Соединетите Американски држави со 108-98, не успеа Овчина, скок на Симич, Куртович, Тековски, Куртович со Василјевич, лична грешка за Саша Василјевич, кошаркар на Хемофарм од Вршац. Ова е едно од изнадувањето на Менсур Байрамович, откако Василјевич прифати да настапува за Босна и Херцеговина, на кој тој потекна од Србија и Црнагора, но сепак има и корени од Босна и Херцеговина. Лажевски, Симич, обид за три поени на Симич, погодува Тони Симич од третиот обид. Седма тројка за Македонија, 56-47. 7 минути и 12 секунди до крајот на третиот период. Василјевич. Байрамович. Кукич бара топка, ја добива, крај него е Блажевски, брз одбрана Василјевич за тројка, овој пат погодува. Пети поен за Василјевич. Дури шеста тројка за Босна и Херцеговина, прва за Саша Василјевич, плеймейкерот на Босна и Херцеговина. Инаку Босна и Херцеговина го искористи турнирот во Охрид, зашто подобро да се подготви. Како што знаете, Босна и Херцеговина ќе настапува на престојното европско првенство во Србија и Црнагора. Беа тоа чекори од Ѓорги Чековски. Иако не се согласува со одлука популарниот Цванко, сепак судиите донесоа исправна одлука во овој случај. Кукич, Мршич во дуел со Куртович, добива блок од Байрамович, но добра одбрана на нашата петорка. Босна и Херцеговина на престојното европско првенство, Србија и Црнагора ќе се надпреварува во групата Ц, која ќе се игра во Белград заедно со репрезентациите на Словенија, Хрватска и Грција. А измена на паркетот на местото на Ѓорги Чековски во игра е Тодор Гечевски. 12 поени за Гечевски во првиот дел, краде Байрамович, Мршич, Овчина, крај него Симич, Байрамович за 3 поени. Нема тројка, не располага со добар удар од далечина Кенан Байрамович. Одлична асистенција на Димитровски кон Симич. Спрема Маријан Мицевски, последен со топка играл Симич, иако со ова не се согласува нашата петорка. Последен со топка сепак играше Кенан Байрамович. Но последна е одлуката на судиите. Суди вечерва на преварот се Југослав Диковски, Петар Денковски, Маријан Мицевски, а делегат на средбата е Ѓорги Пиперков. Кукич за 3 поени, не погодува Кукич. Лична грешка на Овчина. Куртович од Блажевски, повторно Блажевски. Симич. Лична грешка во напад на Мирза Кутовиќ, сепак ова е, мислам, престрога одлука на Маријан Мицевски. Мирза Куртовиќ се обиде да искористи предноста во височина на Саша Василјевиќ. Куртовиќ е висок 194 см, а Саша Василјевиќ само 182. Но сепак спрема мислењето на Маријан Мицевски, нашиот бек направил прекршок во напад. Василјевич, дали се работи за посериозна повреда на Куртович?
Та се надеваме дека не е тешка повредата на нашиот бек. Ева го за прв пат и младиот Дарко Соколов ќе дебютира во А селекцијата на нашата земја. Култовиќ дали заработи удар во овој дуел со Байрамович. Со аплаузи од публиката во салата Билјан Мизвери во кут. Е испратен на клупата Мирза Куртовиќ, дали ќе биде фиксориот, кој вечерва нема да го доигра дуелот против Босна и Херцеговина, како што реков, поради истегнување на рамото, Перо Антич останува на клупата, не е во опрема. И одличен потек на Гечевски, со полуролинг го постигнува 14-тиот поен. Во дуелот со Мирза Телетовиќ, кој влезе на местото на Кенан Берамович. Кукич, одлична помош од Симич за Блажевски. Телетовиќ не погодува скок на Димитровски преку цел терен, додавање до Симич, но најбрз Саша Василевиќ. Не се одлучи Перо Блажевски да упати удар за три поени. Соколов. Сега тој ќе биде плеймейкерот во македонската селекција. Се уште врби за Стефанов. Се одмара на клупата, изморено ги одигра првите 20 минути, одлично проигрување, Перо Блажевски, Сигнич и Блажевски го завршува со својот 9-ти поен, 60-ти за македонската репрезентација, 60 према 50 на 4 минути до крајот на третиот период. Кукич, преземање Пемоги Гечевски и Блажевски, Кукич за 3 поени, не успеа, скок одличен во одбрана на Перо Блажевски. Димитровски, Симич, втора тројка за Симич од четвртиот обид. Одлично функционира раката на Симич од оваа позиција, како што знаете, и во домашното првенство знае да постигнува многу поени од оваа позиција. Еве втората тројка на Тони Симич, 63 спрема 50, цели 13 поени предност за македонската кошаркарска репрезентација, што е највисока предност во досегашниот тек од средбата. Со 14 поени најефикасен до сега е Тодор Гечевски, 12 постигна Мирза Куртовиќ. Еве уште една стројката на Саша Василевиќ. А најефикасен во редовите на Босна и Херцеговина Кенан Верамович. Еве го генералниот секретар на Кошаркарската федерација на Македонија Ѓорѓи Воиновиќ, крај него и Маријан Илиевски, тука и братот на Владко Илиевски, Димче Гештарски. Сепак, се уште Владко Илиевски не се приклучува кон македонската кошаркарска репрезентација, бидејќи според зборовите на Димче Гештарски, не, се уште не го официализирал договорот со, со клубот од Рим. Еве го и легендата македонската кошарка Лазо Лечич. А очекуваме на самиот почеток, од средната седница, Владко Илиевски да го официализира договорот со Лотоматика од Рим, откако ќе ги мине задолжителните лекарски прегледи, па дали подоцна ќе се вклучи во подготовки на македонската селекција, ќе видиме во деновите што престојат. Димитровски, лична грешка од Кукич, тактичка лична грешка на капитенот на Босна и Херцеговина. Ова е втор прекршок за него вечерва. Топка од страна за Перо Блажевски. Се уште без капитенот Стефанов во второто полувреме, а не влегле во игра. Не влегол само Ристе Стефанов и Димче Тасовски. Стефанов се загрева токму во овој момент и атрактивни поени на младиот Дарко Соколов. Први поени за Соколов во сениорската репрезентација на Македонија. Изморено положување беше тоа на големиот талент на македонската кошарка. Кенан Барамович се врати во игра на местото на Овчина. Одлична рампа на Гечевски над Мирза Телетовиќ, наградена со овација од публиката во салата Билјани Извори во Охрид. Ова е втора блокада за македонската репрезентација. Втора за Тодор Гечевски. Соколов.
Изворено проигран Гечевски, не успеа да изпористи ова Зицер позиција нашиот центар. Василевич во продор, нема поен и крај Симич. Трета рампа за Македонија, прва за Тони Симич. Брза кошарка се игра во третата четвртина, уште 2,5 минути до крајот. 65 спрема 15, цели 15 поени предност за момчињата во црвено. Димитровски повторно од огромна далечина, трета тројка за Димитровски, сите поени вечерва ги постигна заднинијата од 6.25. Александар Димитровски, бекот на нашата селекција, кој на подготовките покажува изворедна форма, се надеваме која ќе ја задржи и во квалификацијскиот циклус во септември, во кој ќе одлучуваме дали ќе го освоиме првото место во нашата група, во која се учи селекцијата на Грузија, Финска и Луксембург, која ќе не носи во бараш над преварите за пат во Европската дивизија. Ево го и за прв пат Ристе Стефанов на местото на Александар Димитровски, неговиот клубски другар од Верстед Работнички. Ристе Стефанов вчера постигна 7 поени. Млад кошаркар и тој еден од желбите на тимот од Бугарија Лукойл Академик, а сигурно желба и Александар Димитровски, да видиме дали некој ќе замине во четата на нашиот тренер Марин Докузовски, кој е помошник на Титизов, поени за Байрамович, 14-ти поен, 52-ти за репрезентацијата на Босна и Херцеговина, само 10-ти во второто полувреме, Блажевски добро се снајде. Симич, дали ќе постигне трета тројка, брза се Симич, бидејќи истекуваше нападот на нашата селекција. Мршич, Телетович, одличен во одбрана Блажевски, но сепак топката е во рацете на Саша Василевич. Уште 12 секунди до крајот на нападот на Босна и Херцеговина, се подготвуваат во игра да се вратат Красич и Домеркан. Байрамович за три поени, нема тројка. Лична грешка од Тони Симич, исправна одлука на Маријан Мицевски. Мирза Делетович имаше по-добра позиција во рекетот од нашиот центар Симич. Ова е втор прекршок за центарот на Ферспед Работнички Симич, а на местото на Василевич и Кукич во игра, па го што реков Домеркан и Власич, а на местото на Гечевски во игра се враќа Георги Чековски. Байрамович, Домеркан. Телетович останува на само 4 поени, но висок скок на Хенри Домеркан, признава Перо Блажевски, ќе има две слободни фрлања за црноморескиот кошаркар на Босна и Херцеговина. Инаку спрема тоа што се одвива на нашата клупа, не се работи за посериозна повреда на Мирза Куртович, дали тоа беше реакција од ударот со Кенан Байрамович, а и големиот интензитет на вечерашниот натпревар. Како што знаете, Мирза Куртович од јануар месец не е во редовен тренинг, потоа го напушти грчкиот лигаш Ионикос. Мирза Куртович нема редовен тренинг. Дали повторно има проблем со семафорот? Или пак со паркетот? Кошаркарите се погрешија да го избришат паркетот на местото каде што падна Ѓорги Чековски. Имаше дел кој се лизга, па за да не дојде до некоја посериозна повреда, се погрешија самите кошаркари кои го избришија тој дел од теренот. Домеркан, еве го и петиот поен, сите од линијата слободни фрлања. Значи повторно трето промашување, 8-5 од оваа позиција за Домеркан. Соколов, Стефанов, Блажевски, одлично циркулираше топката меѓу нашите кошаркери, но Блажевски не успе да постигне поени. Домеркан до Кенан Байрамович, атрактивен потек на Байрамович, 16-ти поен.
со што станува најефикасниот кошаркар на средбата, уште 4 секунди до крајот на нападот. Дарко Соколов од огромна далечина, нема поени за младиот Соколов, значи третиот период завршува со предност на Македонија од 68 спрема 55, 17 спрема 13 во третиот дел. Значи третиот период за македонската репрезентација го одигра без капитенот Врбица Стефанов, кој се одмара на клупата, без Перо Антич, кој поради истегнување на рамото нема да го одигра продолжението од средбата, и без Мирза Куртович, кој на половината од третиот период доби удар во десната бутина. Инаку поени без на Македонија до сега достигна Врбица Стефанов 10, 12 постигна Мирза Куртович, 2 тројки, 9 поени Александар Дмитровски, сите од линијата од 6-25, 6 Тони Симич, тој сите поени ги поминна од тројка, 6 поени за Гет Чековски, 14 Гечевски, 2 Дарко Соколов и 9 Феро Блажевски. Македонската репрезентација постигна 8 тројки, 6 има постигнато селекцијата на Босна и Херцеговина. Поените за Босна и Херцеговина ги постигна Саша Василевич 5, 5 постигна Овчина, 4 Мирза Телетович, 5 има и Хенри Домерка, 2 Синиша Ковачевич, 2 Бариша Крастич, 6 Дамир Мршич, 8 Јасмин Куптич, 3 Радојевич Александар и 16 Кенан Берамович. Го очекуваме стартот на последниот период со предност на Македонија 13 поени. Петорката на нашата селекција е Димитровски, Соколов, Гечевски, Симич и Христе Стефанов, а селекторот на Босна и Херцеговина Менсур Барамович се одлучи со истите петмина кои го завршија третиот период да го започне четвртиот дел. Значи тоа се Мршич и Домеркант на бековските позиции, Класнич на крилната позиција, под кошот се Телетович и Байрамович. Лична грешка за Дарко Соколов, прва вечерва за нашиот млад кошаркар. Домеркант преку Димитровски, висок сок на Телетович, но сепак топка за македонската репрезентација. Добро се загради Тони Симич под кошот. Јорданчо Давидков за секој напад дава инструкции како да се одигра од клупата. Димитровски, Симич, Соколов, Ристе Стефанов во дуел со Бариша Крастич. Нема поени за Ристе Стефанов, но има лична грешка за Бариша Крастич. Тоа ќе биде втор прекршок за крилото на Панионис Бариша Крастич. До сега постигна само 2 поени, ова ќе биде првиот. Првата можност за Ристе Стефанов да постигне поени вечерва. Вчера против Бугарија постигна 7 поени Стефанов. Успешен до линијата за слободни фрлања Ристе Стефанов. Прв поен за кошаркарот на Верско Работнички, промашува вториот обид. Соколов во дуел со Мршич. Одличен потек на Давидко, што се одличи во игра да го стави и Дарко Соколов. Рампа од Симич и Гечевски врз Мирза Телетович. Без прекршок. Димитровски за 3 поени, за малку непрецен, не сакаше топка да заврши на вистинското место. Скок на Телетович, Байрамович, Дамир Мршич, Хенри Домеркан во дуел со Стефанов. Лична грешка од Стефанов, втор прекршок за нашиот бек. На линијата за слободни фрлања по 8-ми пат Хенри Домеркан, зашега 5 поени од оваа позиција. Во игра на местото на Тони Симич, Георги Чековски. Менсур Байрамович сигурно не е задоволен од досегашниот тек на средбата, не е задоволен од играта на неговата репрезентација. Четврто промашување за Домеркан од линијата за слободни фрлања.
А уште еднаш ќе повторам, репрезентацијата на Босна и Херцеговина се подготвува за престојното европско кошаркарско првенство во Србија и Црна Гора, а во Охрид допатува по висинските подготовки во Словенија. Гечевски за 3 поени, не погодува Гечевски, останува на 14 поени. Обид за атрактивен потек на Домерка. Запрен со лична грешка на Ристе Стефанов, веќе трет прекршок. Суди на вечерашниот надпревар се Југослав Диковски, Маријан Мицевски и Петар Денковски, сите тројца од Македонија, делегат на средба за Ѓорги Пиперков. Надпреварот се игра во салата Билјани Избори во Охрид, во склоп на турнирот Охрид 2005 пред околу 1500 љубители на кошарката, четврти поен за Бариша Красис, 58 за репрезентацијата на Босна и Херцеговина, намалена предноста на Македонија сега на 11 поени, пред малку беа цели 15, лична грешка во напад на Гечевски, четврти прекршок за Тоше, очекуваме реакција, повторно во игра да се врати Перо Блажевски. На клупата си Предрак Самарджиски, Диме Тасовски, Мирза Куртович, најверојатно подготвен за игра Врбита Стефанов и Тони Симич. Еве и најавената измена, Гечевски ќе се обиди да го заштити нашиот центар, Гечевски од петиот прекршок, а продолжува на преварот со топка од страна за Босна и Херцеговина. Повторно се брише паркетот, да не се заработи некоја несакана повреда за кошаркарите. Што еднаш ќе повторам, двете селекции се подготвуваат за значајни надпревари, македонската за решавачките квалификации во Б дивизијата, кои ќе одлучува за патникот во Бараш надпреварите за европската дивизија. Инаку надпреварите се играат на 3, 9 и 10 септември. Од нив канал 5 телевизија ќе врши директни преноси од дуелите против Луксембург и Финска во Скопје, а ќе направи напори да направиме снимка и од надпреварот со Грузија на гостински терен. Телетович се одлучи да влезе под кошот, повторно Кенан Байрамович офанзивен скок, веќе 18 поен за Байрамович и смалена предноста на македонската репрезентација под 10 поени. Лошо додавање од Блажевски кон Чековски, но сепак Чековски добро се знае под кошов. Аут за Кенан Байрамович, признава дека излегол со топката во аут. Македонија останува во напад, останува да се играат уште 6 секунди до крајот. Димитровски, кој влезе во игра на местото на Тодор Гечевски. Повторно на линијата за слободни фрлања Хенри Домеркан, четврти прекршок и за Ѓорги Чековски. Ево очекување од тајмаут од Давидков, кој очекуваме на некој начин да спречи оваа министерија на Босна и Херцеговина во која се постигнати 5 поени. Дали има повреда и за Александар Димитровски? Доби удар во лицето. Еве го додавањето на Соколов кон Чековски и личната грешка од Мирза Телетович, која не беше санкционирана од нашите суди на теренот. Секогаш, кога имаме потреба од партнерот, очекуваме поддршка. Сакам Скопско. За
дали ќе биде тоа трет кошаркар на нашата репрезентација, кој вечерва над Приорот ќе го напушти со мала повреда. Ево го во кадрот и Александар Тодоров, тренерот на Торус, некога тренер на младите категории во ФРС Петработнички. Ајде ги последното забивање на Кенан Байрамович, на најефикасниот кошаркар во досегашниот третбат. Ајде го и селекторот на бугарската репрезентација Росен Зарчовски. Тука е и неговиот помошник во селекцијата Любомир Минчев. А се очекува продолжението од средбата и слободните фрлања на Хенри Домеркан, кој вечерва промаши дури 4 пати од оваа позиција. Од 9 обиди. 5 поени за Хенри Домеркан. Добро е да остане на промашување, пето промашување. Овој пат погодува, 6-ти поен и само 8 поени предност за Македонија. 7 минути 13 секунди до крајот на преварот. Останува петорката Симич, Блажевски, Чековски, Соколов и Ристе Стефанов. Чековски и Байрамович во дуел. Соколов минува крај Мрчич. Скоп на Симич под кошот. Мислам дека имаше лична грешка од Мирза Телетович. Но сепак надпреварот продолжува со напад на Босна и Херцеговина. Југослав Диковски одличи дека Тони Симич играл во долниот дел од таблата. И топката завршила во аут. Потоа Чековски и Байрамович, Телетович за 3 поени, тројка на Телетович. Дали ќе очекуваме неизвестна завршница вечерва? 7 поени за Телетович, само 5 поени предност за Босна и Херцеговина. Чековски краде Телетович. Топка за македонската репрезентација. По игра се враќа Гечевски, најверојатно врби за Стефанов. До крајот нема да влегува во игра. Тоа е одлуката на Давидков, а може тоа и очекувана одлука, бидејќи веднаш понад преварот, Врбица Стефанов заминува во Истанбул на задолжителните лекарски прегледи во неговиот нов клуб Улкер од Истанбул. Соколов, еве и поддршка од трибините, за да се одиграат овие 6 минути и да се задржи предноста. Гечевски во дуел со Байрамович. 6 поени има, 6 сантимети има предност во височина Гечевски, но сепак не успеа да постигне поени. Телетович за поени погодува и од вториот. Ова е трета тројка за Телетович, втора во серија, 10 поени за него, само 2 поени предност за Македонија. Минути 12 секунди нема постигнато поени нашата репрезентација. На половина сме од решавачката, четврта четвртина, а лична грешка за Бариша Крастич. Тој пред малку влезе во игра. Еве го и Димче Тасовски за прв пат вечерва на надпреварот со Босна и Херцеговина. Вчера Тасовски постигне само 2 поени. Млад кошаркар, 24 годишен, висок 200 сантиметри, настапува во репрезентацијата на во екипата на ФРС Работнички, а Телетович е незадоволен од овој негов прекршок. Напад за македонската репрезентација, Стефанов, Симич. Лоша игра на Македонија во овој дел од играта, напад на Босна и Херцеговина. Мрсич се одлучи за поставен напад. Байрамович, Телетович за 3 поени. Па тоа е трета тројка на Телетович во серија, 13 поен. И сега прва предност за Македонија. Нема поени за Стефанов.
веќе 3 минути без поен македонската репрезентација, тројка и за Дамир Мршич. Очекуваме и реакција од клупата, токму тоа се случи во овој момент. 9-ти поен за Мршич, трета тројка за него и предност на Босна и Херцеговина 70-69. Незадоволен е Давидков со играта на македонската репрезентација. Дури 10 тројки постигна репрезентацијата на Босна и Херцеговина. 3 на Телетевич во овој дел од играта, една на Дамир Мршич за предност на Босна и Херцеговина во самиот финиш од 73-69. Уште 4 минути и 51 секунда до крајот на средбата. А еве, тројката на Телетевич. Секогаш, кога имаме потреба, од партнерот очекуваме поддршка. Сакам Скопско. Босна и Херцеговина успеа за само минута и половина да постигне 4 тројки во серија, 3 Мирза Телетович, една Дамир Мршич. Македонија има 5 прекршока во овој дел од играта, само 3 за Босна и Херцеговина. Браво за публиката во салата Билјани Избори во Охрид. Знае во кој момент да им даде поддршка на нашите кошаркари. Сепак се работи ова за млади момчиња кои во моментов се на паркетот. Ристе Стефанов, Дарко Соколов, Димче Тасовски, сите тоа се кошаркари родени по 1980-та година. Дарко Соколов е роден до 1986-та. Значи, младо момче кој има неполни 19 години. Чековски, најискусен на паркетот во овие моменти е Тодор Гечевски. Чековски е роден 1980-та година. Хенри Домеркан, но забивање до Меркант, 8 поен, 70-69. Давидков нема одговор за играта на Босна и Херцеговина во овие моменти. Сепак тоа и се должи на тоа што Македонија остана без Врвица Стефанов, без Мирза Куртовиќ и без Перо Антиќ. А на клупата се дава лекарска помош и на Александар Димитровски, откако доби удар во лицето. 75-69. На линијата слободни фрлања, за прв пат Дамир Мршич. Има 2 слободни фрлања за Мршич. Искусен кошаркар, но сепак подлегна атмосферата во салата Билјани Избори во Охрид. Долги години настапува во турскиот шампионат, сега настапува во тимот на Фенербахче. Промашува ја вториот обид, но сепак прерано во рекетот или пак лична грешка од Мирза Телетович. Дали е тоа четврти прекршок за центарот на Босна и Херцеговина на Белгицијот Остенде, кој е творец на пресвртот во четвртиот дел. Тасовски, Гечевски, повторно краде Кенан Барамович. Сепак дали тука имаше лична грешка и ново атрактивно забивање на Кенан Барамович. 20 поени, најефикасен во моментов на теренот далеку. Зад него 114 Тодор Гечевски, 12 постигна Мирза Кутовиќ, а Врбица Стефанов во останале оние 10 постигнати во првите 20 минути, бидејќи во второто полувреме Врбица Стефанов воопшто не влегуваше на теренот. Чековски е по подолга пауза, први поен за Македонија ги постигнува Ѓорги Чековски, тоа е 8 поен по пауза од 4,5 минути. Поени за Македонија, 77-71, 3 минути и 18 секунди до крајот. Домеркан подбива со Стефанов. За момент прекина Гечевски, Телетович, но редно беше тој да
promaši, a nesportska lična greška od Henri Domerkan. Ima dve slobodni frljanja i topka od strana. Не се согласува со оваа одлука на судијата Југослав Диковски, селекторот на Босна и Херцеговина Менсур Байрамович. И директорот на репрезентацијата Илија Мерджановски во разговор со селекторот на Босна и Херцеговина Менсур Байрамович. Погодува Ристе Стефанов, втор негов поенот. 3-2 од оваа позиција има вечерва. 72 спрема 77, 5 поени предност. Промаши сепак Ристе Стефанов. Димитровски најверојатно заработил удар во брада, па ќе замине во болницата во Охрид да биде зашиен тој дел од лицето. Димче Тасовски, Чековски, уште 15 секунди има за нападот. Лична грешка од Дамир Мршич, го признава прекршокот. Искусниот Дамир Мршич над Чековски, 72 спрема 77. 2 минути 49 секунди до крајот. На линијата слободни фрлања Ѓорѓи Чековски. Вечерва 3-1 од оваа позиција има Станко. Незадоволен е Давидов од играта во овие 7 минути на македонските кошаркари, кој ја изгубија предноста од цели 15 поени. Продолжува лошата серија на Македонија во овој дел, значи за 7 минути 10 секунди Македонија успеа да постигне само 4 поени. Гечевски погодува. 9-ти поен за Гечевски. 5-2 од оваа позиција. Телетович, Лудио со Чековски, Стефанов и Деми и Домеркан, Мршич и Соколов, Гечевски и Байрамович. А Димче Тасовски е задолжен за Бариша Краснич. Погодува Телетович. Пета тројка на Телетович. 16-ти поен за него. 4 постигна во четвртата четвртина. И тој е главниот виновник што Босна и Херцеговина го презема водството и е пред втората победа на турнирот Охрид 2005. Денешниот натпревар го оправда епитетот на дерби на турнирот во Охрид. А Давидков најверојатно ги задржа нашите главни кошаркари на клупата. Еве тројки на Кенан Байрамович. Кога оди, оди. 23 поен за него, 83 према 73, 10 поени цели предност за Босна и Херцеговина. Да продолжам, Давидков најверојатно ги крија дутите, бидејќи неколку кошаркари на Босна и Херцеговина имаат соработка со репрезентативците од Грузија, а најверојатно Јорданчо Давидков не сака да ги открие сите карти пред нашиот главниот конкурент Грузија во битката за првото место во групата, која ќе води во бараш над преварот за место во Европската дивизија. Еве и шестата тројка на Мирза Телетович, пета во серија. 19-ти поен, минута и 15 секунди до крајот, 86 према 76. Промашува Димче Тасовски. 10 тројки постигна Македонија, Босна и Херцеговина досега има постигнато. Дури 13, 52 секунди до крајот, 10 за нападот на Босна и Херцеговина. Мршич минува крај Соколов и постигнува поени крај Гечевски. Ова е 11-ти поен за Мршич. 3 тројки постигна вечерва најискусниот кошаркар на Босна и Херцеговина. Сепак е ова несакана случка. Кога најмалце е потребно, дојде до судир,
први меѓу Гечевски и Дамир Мршич. Да видиме како ќе заврши. Сепак влегуваат сите кошаркери од клупата, кога беше најзначајно да се смират страстите на теренот. Сепак вина за ваквото имаат и судиите на теренот, бидејќи не беше санкциониран прекршокот на Мршич над Гечевски. А сега во разговори двајцата селектори, кои сигурно ќе смират ситуацијата на теренот, бидејќи ова е најмалку потребно во овој момент, сепак се работи за пријателски турнир. Најверојатно ќе видиме уште еднаш оваа ситуација, еве ја. Но не се гледа почетокот меѓу Гечевски и Мршич дуелот. На 34 секунди до крајот на преварот, предност на Босна и Херцеговина 88-78. Дали е одлука на селекторот на Босна и Херцеговина да не ги одигра овие 34 секунди, но сепак тука е генералниот секретар на Кошаркарската федерација на Македонија, кој ќе ги врати кошаркарите на Босна и Херцеговина на паркетот. А очекуваме и санкции за овој несакан инцидент, кој ќе повторам го започна Дамир Мршич, кој се обиде да го удри нашиот центар Тодор Гечевски, што не беше забележано од судиите на паркетот. Гечевски остана мирен, но кога доби удари од вториот обид, тогаш мораше и да реагира. Очекуваме да се одиграат овие 34 секунди од надпреварот. Се смирија страстите долу на паркетот во салата Билјанин Извори во Охрид. Се работи за пријателски турнир, кој не очекуваме вака да заврши. Сепак, играта вечера беше одлична, двете репрезентации пружија одлични игри. А да повторам, до сега најефикасен на тренот со 23 години е Кенан Барамович, а најзаслужен за целосниот пресврт во четвртата четвртина, до кој стигне селекцијата на Босна и Херцеговина, е Мирза Телетович со дури 5 тројки во серија. Еве уште еднаш ќе видиме оваа немила ситуација. Еве го дуелот. Најрат оборен е Елвир Овчина од селекцијата на Босна и Херцеговина. Јасни Хукич во разговор со неговиот пријател Христо Стефанов. Хукич и Стефанов игра една сезона заедно во селекцијата, во тимот на Унион Олимпија. Дали репрезентацијата на Босна и Херцеговина одлучува да не ги доигра овие? А да видиме која е одлуката на судиите на паркетот. Очекувам надпреварот да продолжи со две слободни фрлања. Ево ги семафорот, 34 секунди и 200 до крајот, 78-88, значи предност на Босна и Херцеговина од цели 10 поени. А исклучувачка лична грешка за Тодор Гечевски и за кошаркарот најверојатно со број 6 Мирза Телетович, кој го нема на паркетот.
спрема судиите, тие се главните виновници за овој несакан инцидент на теренот во Билјани Мизвери во Охрид. А над преворот ќе проложи, значи, со топка од страна, бидејќи беа досудени исклучувачки лични грешки за Тодор Гечевски и за Мирза Телетович. Соколов. Симич, значи, влезе на местото на Тодор Гечевски, а на местото на главниот виновник за овој немил инцидент, Дамир Мрчич, во игра влезе плеймейкерот на Хемофарм, Саша Василевич, уште 20 секунди до крајот, на линијата за слободни фрлања, нашиот млад Дарко Соколов, кошаркар, на Вардар осигурување, 86-та роден, значи перспектива на македонската кошарка, погодува Соколов, предпоен. Три-два има од линијата за слободни фрлања. Еве го и петиот поен на Соколов, 88 спрема 80, 15 секунди до крајот. Очекувана реакција од публиката во Охрид. Василевич во дуел со Соколов, погодува Василевич од огромна далечина, значи се им одеше од рака на кошаркарите на Босна и Херцеговина. Во четвртата четвртина, на крајот на средбата, 91 спрема 81 за Босна и Херцеговина. Во овој дел од играта, кошаркарите на Босна и Херцеговина постигна 36 поени, а Македонија само 20. Сепак, на крај спортски поздрав од сите кошаркари на теренот. И на крајот се изјавуваме од салата Билјани Извори во Охрид. Македонска репрезентација го претрпе првиот пораз на турнирот од Охрид. Совладани сме од селекцијата на Босна и Херцеговина со 91 спрема 80. Најефикасен на теренот Кенан Байрамович со 23 поени, а во редовите на Македонија најефикасен со 14 поени Тодор Гечевски, а творец на пресвртот и најзаслужен за оваа победа на Босна и Херцеговина е центарот на Осенде Мирза Телетович со серијата од 5 тројки. Тоа е се од вториот ден на турнирот во Охрид и се одјавуваме од овој надпревар. Ве повикуваме повторно на дружење утре, кога македонската репрезентација ќе го одигре третиот надпревар на турнирот против селекцијата на кошаркари од Соединетите Американски држави, кој го носи името Атлети во акција. А нашиот капитен ги повика сите момчиња на паркетот да добијат овации од публиката во салата Билјани Извори во Охрид. Тоа е се од мене и спортски поздрав од Крсте Галевски од салата Билјани Извори во Охрид.